Këtu dëgjojmë në Prapavi në fakt zotiristën Qiriazin që ju treguam dhe ai siç përmendëm më herët nuk ishte mirë me shëndetin gjatë ditës së sotme, por nuk ka dashur të më aprish mua këtë ftesën. Ke se kaqi me gore ili ke zburua me tuka? Po po të zburam tukë aty, ne mojmë se ka shumë së kyç me të. Do na falish na im pra? Ju lutem. Do na ju falish lutem. Disa Ju minuta, lutem, vetëm bashkë. disa minuta, në rregull. Ky është personazhi që ju folëm. Da si sednish? Këta sidë në vodën, oj. Ne, në stol. Eve kiti dajdime. Duhet të flasim maqedonisht me zotirisë të Qiriazin, sepse ju e dini gjithë historinë dhe balafaqimet e familjes Qiriazi këtu në manastir, po aji është i vetmi shqiptar bashkë me birin e ti Oliver, të cilët deklarohen dhe ndjehen si shqiptar ortodoks në manastir dhe sigurisht që janë trashëgimtar brezi tret nga Qiriazët e famshëm që ne krenohemi që i kemi sigurisht dhe i kemi aset komtar. Që shkërishtë të jasë vaka këtë vikëm, përshtë të ti si familjarën, ti si nashë qëek, i këtë prashëm përvo kako sa ose kësh dali si osa me në këko edin sveni o të kirjas, ti i sin ti Oliver. Vaka, përvo se gordem, shë sum delu të familjata kirjas, kuj babit e muj dedovcite raboteja vizionerski za prosperitetot i në pradokot në albanskiot narod. To je jedno. Второ, не се осеќам осамено, ти си го имам син ми, поите други не ми треба. Цела фамилија, нека што сака, нека си прави, се кријат, сите се плашат да се идентификуваат дека се од потомство од ова. Сега ми дојде една внука од Севасти Даку, од Торино дојде гробиштето на дедо ми и прадедо ми да ги види во Битово и во Магарево. И беше многу задоволна, се допишваме, се слушаме на италијански. Значи, внука исто така се декларира како... Како православна албанка. Како православна албанка. Таја нешто... Има нешто, таа се нервира од и... Герасим, единствено само Герасим, прифати да биде протестант. И таа се љути, оти са не прикажува дека цела фамилија сме протестанти, не сме. Ние цела фамилија сме православни албанци. И ја се гордам ју то и само не сум заборавен од факултетот, од Тетовскиот универзитет. Секоја година ме канат, ме слушат, ама барам, ете, апел до сите. Барам една финансиска помош, оти сум мизерна пензија, две живеам. Барам исто и помош, син ми да се вработи негде во установа, оти кутриот се мачи, сираке од година и пол. Сишко, Ристо, можеш да се седнеш, за да се одмориш, да? Можеш да се седнеш, ке си продолжиме со разговорот. Како дојде ситуацијата до овде за ти, единствениот Кириас, еден асет на албанците и вие знаете колку сме сега ние факторизирани, да сте во оваква состојба? Па тоа е огледало на голем број фактори кои не има заборавено. А ние скромни со син ми, нечевме многу да бараме полебо погача и си го живеевме животот како што можеме. Али да ви кажам, кога се промовираше во Александар Палас книгата за православните албанци, ево сакам да го кажам, пошто се сликавме таму со сите присутни, кога се враќавме од Скопје, со смртни закани на син ми му се заканија 60 души. Оти кажавме кои сме и шо сме. Кој ви се заканува, господине Ристо? Кој ги знам, речи што? Не, партиски определени луѓе, не? Не, не, не партиски. Овие... Националисти? Багамонти, клошари. Клошари и глошари, така. Клошари, не, иначе по партии не одам, не се дружам, изолиран сум, се плашам од многу, најмногу од жени и... Оти жената е зло кое, без кое не се може. А имам видено и убо и лошо. И... Ти си останал вдовец многу млад. Да, 35 години сум вдовец.
Сопругата ми почина на 26 години од грешка на лекарите во Битола. Син ми го растам од година и пол. Само сум среќен што израсна во многу добра личност, значи не е ни комарчија, ни ова си ја гледа фамилијата. И пред короната почнавме да го пуштив во школу да учи албански. Да. Оти стварно граота е, мене јас и во Кичево на празникот за знамето фляка јануари, мене ми постави еден професор од Приштина, зошто вика само не поздрави на албански, а збораш македонски. Такви беа времињата, реков. И татко ми беше многу плашлив човек, се криеше, нечеше многу да зборва, а иначе полиглоти скоро цела фамилија. По 7-8 јазици се збораше во куќата на дедо ми. Почев од албански, грчки, влашки, француски, италијански, турски, македонски, грчки реков, да. И имаше многу јазици, така да, али татко ми беше многу повлечен и затоа одавна, мислам, додека беше жив, тој не чеше да се експонира како православен албанец, се плашеше, не знам од што се плашеше. Какви беа времињата? И јас, секако, од кога ми почина жената, мене живото ми се скрати, и реков, ќе излезам на виделинја, се ќе кажвам за фамилијата, што можам, ќе кажвам. Има многу работи што не сум во состојба да ги кажам, пошто се врши голем притисок на мене и големи луѓе стојат за то и гри ми направе, така да не ќе многу да зборам сега, да се заврши таа работа, ќе ве побарам, да излезиме јавно, да ги кажам сите кои се и шо се и зашто се. Се надевам да што побрзо да се реши и за вас ова мизерија да помини, па и за луѓето да знат, да ја знат вистината. Треба да излезе многу голема вистина, голема историја има фамилијата наша. Е сега сакам да напоменам, пошто сме тука пред споменикот на Милтон Манаки. Така. Браќата Манаки во Битола се познати, беа сиромаси и ги викаа кокошкари. Оти крадеа кокошки за да преживеат. А дедо ми беше во Лондон и ја дојсе и фотоапаратот и камерата. И му ги подари за да заработуваат. Е што се случуваше меѓу време? Тие одеа во кај војводите, кај овие ги сликаја, истите слики му ги даваа на турците и ги фаќа. Точно знам за случката за Александар Турунџиф, тие го сликаја и го кажаа кај турците го фатија. Друго нешто. Во истото се случуваше, значи тие беа и кодоши и шпиуни. Во истото се случуваше за време на Втората светска војна, скриени евреи и партизани ги сликаа и ги праја. 58 година, овој од фактор што можам да го докажам од во директор еден од директорите на Холхаусо во Скопје, Садикарио господинот, тој ми потврди ова приказна точна дека 58 година владата на Израел се токмеше да ги киднапира двата браќа и сред Тел Авив да ги обеси. Оти имаше живи сведоци евреи кои ќе посведочаа што праве. А овие нигде во аналите на кинематографијата не е спомнат дедо ми, му направија и фестивал, и споменик, и кино му направија. За ништо? За ништо, за награда дека кодошија и дека шпионираја. Овде треба да видиш не човек, за да ти се врати. Има ше една изрека, направи арно да видиш арно. Ама таа изрека не држи. Сега направи му лошо да те памтат, па тогаш ќе те памтат. Иначе те заборават. Така, е, Чичкористо, мене ми е жал да ке да прашам уште нешто, како ти беше тебе младоста. Те вика и албанче? Море, ме вика и то си имав и проблеми на работа и ова ме деградирае стално. И во свиларата, и во транспорти врски, и во општина, и ме дистанцирае од сите работи. Ај, ова албанчето, како да ме шуткае. Ама јас издржав. Од овде влези, од овде излези. И многу не му давав допринос, ама најголема поддршка, што се радвам, што се гордеам,
што и син ми ја прифати вистината како што е и не се плаши од тоа и се декларира како што сме. Тоа ми е најголем емотивна работа што можам да живеам и да се гордам со Оливер. Значи Оливер ќе остане и позади вас како последниот, да речеме, наследник на Киријази. Нечем да ги именувам. Роднините сите се повлекуваат во некој чоше, во се кријат, зошто како нивни проблем. И дури имаше полемика ко ме представи, иначе сум да се представам председател на православните албанци во Македонија, а пред мене човекот кој беше прво тој Бранислав Синадиновски, морам да го спомнам, во формирањето на верската заедница, не знам од кој да не кажвам сега точни кој и како, го претепаја и од бубрезите што му ги оштети е човекот почина. Тоа е реалноста, Чичко Ристо, јас уште еднаш да направам апел за сите, ќе направиме уште една емисија само здравие Боже за вас, апел за сите тие што не гледат, за сите албанци кои што ја знаат нашата историја, ти си асет на албанците, ти си Киријази, ти си тој што го наследи тоа презиме и мислам дека не заслужуваш да живееш во Мака, и во толку проблеми како што си сега. Јас пред неколку години имав интервју на YouTube од телевизија 27 со новинарот Агин Пушка и кажав поќе работи. И од тогаш ми се свртија на негативна работа, затоа треба велат старите, ќутењето е злато. Ама тогаш кажав многу работи што не требаше да кажам. Само бев сум горд што таа емисија на YouTube добив 486.000 лайков од цел свет, од сите албанци, да одам на Агости Кајниф, ова, она. Ето ме мотивираше да истрам и да останам доследно до тоа што сум и како што сум. Фала, Дечко Ристо, Господ здрави да ти дај. Може да си продолжиш, ќе се сретниме покасно, само да направим еден круг во консулата. Фалим Дерит. И мири паш. Дит не мири.